Колега Фатмир Битиќи, бивш вице-премиере за економски прашања, убаво што пишувате со црвено пенкало, ако е можно на црна хартија, уште повпечатливо би било, како симбол за она што вие како вице-премиер за економски прашања историвте на државата и по однос на моето ниво. Моето ниво, колега Фатмир Битиќи, е нивото кое што вие го доведовте да сега Македонија се бори со вакви бројки. Ако сакате на втората реплика може и за бројки да говориме, воопшто не ви се плашам, бидејќи вие како економски експерт многу полошо направивте за држава отколку јас како неекономски. Во однос на тоа што направивме за една година, па кажа и премиерот, за една година испливавме од минус до нула. За една година само го исчистивме ѓубриштето кое што вие ни го оставивте. И немојте, ве молам, да почнувате некои теми на национална основа, бидејќи тие се резултат само на вас. Во ова време на владеење на ВМРО-ДПМНЕ ќе исплива на виделина само квалитетот, не медиокритетите кои што вие ги злоупотребувавте, сакајќи да зборувате за тоа колку добро сте направиле за албанскиот народ. Не, вие не направивте добро ниту за Албанците, ниту за Македонците, ниту за Турците, ниту за Ромите. Сите подеднакво се иселија од оваа држава. Не случајно ја споменав демографијата. Во време на ваше владеење, секогаш демографијата во Македонија доживувала катастрофа. Благодарам.